Берлинскиот процес и ЕУ корпус на солидарност се решенијата за европска афирмација на штипскиот УГД, најави денеска во Штип заменик министерот за надворешни работи Андреј Жерновски. Овие солуции излегоа како резултат од денешната работна средба со ректорот на УГД и градоначалникот на Штип со заедничка цел поширока афирмација на најмладиот државен универзитет во Македонија. Што значи дека младите од овој регион на возраст од 8 до 30 години можат преку волонтерска активност да учествуваат во било која земја членка на Европската унија и да стекнат сериозни знаења кои што ќе им користат нив, а со тоа и на нашата земја. Очекувам активно учество и на општината и на универзитетот во овој процес, затоа што Берлинскиот процес значи всушност и отворени врати до фондовите на Европската унија. Со мошне богато претходно искуство во досегашната соработка со повеќе европски универзитети, ректорот со позитивна реакција на владиниот предлог. Мислам дека добри искуства разменивме во поглед на она што универзитетот прави во делот на таа меѓународна соработка, што државата во делот на Министерството за надворешни работи може да ни помогне во насока на тоа да имаме поголема меѓународна соработка. Поддршката на локалните власти е неодминлива. Таа е еден од столбовите за успешноста во работата на универзитетот. За Штип и за регионот, Универзитетот Гоце Делчев е многу значаен. Тоа е една од најважните институции кои што навистина треба да ја надградуваме, да даваме сите поддршка за развој на универзитетот, бидејќи од овде излегува високообразовен кадар кој што треба да биде моторот и иднината на нашата земја. На денешната трилатерална средба се слушнаа и други предлог решенија како за поширока европска афирмација не само на УГД, но и за општината воопшто.